здание на регионалните вести. Општина Гостивар вчера вечер ја одржа централната прослава за денот на општината 29 јуни. На свеченоста беа доделени благодарници и беше прогласен почесен граѓанин на Гостивар. На пригодна свеченост со доделување на благодарници и признанија, Гостиварската локална самоуправа го одбележа денот на општината 29 јуни. На прославата во Центарот за култура присуствуваа личности од јавниот живот, политиката и гости од странство. Во своето обраќање, градоначалникот Невза Бета се осврна на сработените проекти во периодот од една година и приоритетните определби за во иднина. Сакам да истакнам дека достигнувањата на општината не се само мои, туку на целата администрација, на моите соработници и на сите граѓани. Ние успеавме за една година да реализираме над 60 проекти од различни области, а во тек се два проекти финансирани од ИПА фондовите за прекугранична соработка. Помогнавме за подобрување на условите во училиштата, зашто имавме голема поддршка од централната власт. Во областта на културата мора да споменам дека Советот на млади даде голем придонес со своите идеи, труд и знаења. Ние како општина работиме за доброто на Гостивар, не правиме разлика меѓу граѓаните и сите ги третираме исто. Така ќе продолжиме и во иднина. На свеченоста за почесен граѓанин на Гостивар беше прогласен Садула Зендели, публицист по потекло од Гостиварско, кој половина век живее во Шведска. Нему символично му беше предаден клучот на градот. Цели 50 години колку што сум исцелен од мојот роден крај, мислев дека сум заборавен, но сега сватив колку сум жив и ќе продолжам да пишувам и да работам. Оваа награда ми буди големи емоции. Од срце сум благодарен. По повод денот на општината, поединци и фирми добија благодарници за поддршка, помош и афирмација на општина Гостивар. Пред присутните беше прикажан полчасовен документарен филм за реализираните проекти и активности во периодот од јуни 2014 до јуни годинава. Свеченоста по повод 29 јуни беше надополнета со музичка програма. Советниците на Обштина Брвеница денес ја одржаа 27-та седница на Советот на Обштината. Имавме на дневен ред две точки усвојување на записникот од 26-та и еден предлог одлука за офаќање на безправен изведен објект во урбанистичка планска документација на населеното место во Клобија. Како што бевте и самите присутни, советниците едногласно ги изгласаа двете точки на дневен ред. Надеваме дека ќе продолжиме и понатаму со нашата работа како до сега да се однесуваме коректно, како што ни доликува и ќе имаме и други проекти. Сега се очекува, значи за брзо време очекуваме еден проект да биде од село Челопек до село Милетино, асфалтирање. Овие денови се очекува да почнува регионалниот пат, значи од Тетово, поточно тоа поминува низ нашата општина, низ селата Брвеница и Радиовце Теново, натаму, значи регионален пат, до село Чегране. Според нашите сознанија, треба за рокот еден месец да почнат со работа тие. Амбасадори на земји членки на Европската Унија, предводени од евроамбасадорот Аив Орав, попладнево остварија средби со лидерите на ДУИ и ДПА, Али Ахмети и Миндох Тачи. Ние се сложивме. Зоти Никола Комерски, рапортуваја ниди премиерот Гројовски да известува околу акцијскиот план. Би рапорти не зодит приде пер трајкини да шуртими за тој камбор. Кој што се состои од извештајот на господинот Рајнхард Прибе и третманот на овој акцијски план кој што ти го имат направено во владата на Република Македонија, како што и приодот што треба владата да го направи за да го имплементира овој акцијски план. Исто така се разговараше
около продовжувањето на разговорите помеѓу политичките партии, при што ВМРО и СДСМ побара накнани 2-3 дена, евентуално, за да имаат дополнителни консултации со нивните партии и да се направи увид во нивните позиции и кои ќе бидат нивните позиции кои што ќе ги представат на следната лидерска средба, при што ние очекуваме овие средби да бидат финални и конечни и да се зафатиме по работа за темите кои што се од интерес за државата, за граѓаните и тие теми да ги материализираме и да ги имплементираме практично. Јавна презентација на активностите за прогласување на Шар планина за заштитено подрачје се одржа денес на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Проектот се спроведува со поддршка на УНЕП Виена, финансиски е поддржан од Глобалниот еколошки фонд. Јавна презентација на активностите за прогласување на Шар планина за заштитено подрачје и валидација на проектот на Глобалниот еколошки фонд се одржа денес на Институтот за животна средина и здравје при Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Проектот на ГЕФ е насловен постигнување заштита на биолошката разновидност преку создавање и ефикасно управување со заштитените подрачја и интегрирање на биолошката разновидност во планирањето на намената на земјиштето. Крајната цел на проектот е процентот на заштитени подрачја да се зголеми од 9 до 12%. Значи, ова иницијатива уште и порано е започната, меѓутоа во меѓувреме била стопирана, така што во февруари со одлука на влада бевме задолжени да ја продолжиме постапката за прогласување на Шар планина како национален парк. Со тоа, значи, ќе се придонесе од 9% од вкупната површина на државата површини кои се како национални заштитени зони, ќе се покачи на 12% површината, што е релативно голема и така што ќе придонесеме кон заштитата на животната средина. Секоја промена на законската регулатива изискува нови задолженија и нови современи решавање на проблематиката. Така што со новата законска регулатива ќе треба да се изготви студија за валоризација на вредностите, така што претходните студии што се направени ќе бидат дел на ова студија која на крај ќе се прогласи со закон. Така што очекуваме студијата за валоризација во текот на следниот месец да почне, финансиране е од УНЕ. Значи, ќе се финансира од глобалниот фонд, еколошки фонд, меѓутоа како имплементатори се УНЕ под Виена и се очекува ова студија до крајот на годината да биде реализирана и со тоа да се прогласи и законски Шар планина како национален парк. Кога би разговарале околу методологијата на студијата, таа е по-обсежна. Значи, освен биодиверзитетот, ќе се вклучат и другите чинители на совкупниот опад на Шар планина. Там немаме само биодиверзитет. Имаме и многу други фактори кои ќе влијат и во детално, значи детално ќе се изработи. И начелно тоа ќе се презентира и пред јавноста. Потребно е дебатирање и анализирање за сите предлози околу проектот, посочи градоначалничката на Општина Тетово Теута Арифи. Значи, за нас е многу битна оваа дебата како Општина. Со должно внимание ќе ги слушнеме сите предлози кои доаѓаат од страна на Министерството. Сметаме дека има многу позитивни аспекти кои треба да се анализира, треба да ги разбираме и дилемите кои можат да дојдат од помалку информации кои евентуално граѓаните ги имале порано. Така да, секако, откако денеска ќе добиеме информации и предлози од страна на Министерството, ние тоа ќе го дискутираме со нашите локални заедници кои живеат во тој дел на Општината, за да тоа биде еден бенефит за сите граѓани, не само на Општината, туку и пошироко на регионот.
Шар планина треба да добие епитет на национален или регионален парк, смета градоначалникот на општина Тиарци и Сенасани. За жал до ден денеска сме изгубиле многу. И почнувајќи од централна власт, локална власт, што се однесува за Шар планина да се прогласува како национален парк. Дали национален парк, дали регионален парк, до ден денес ни национален парк, ни регионален парк. Затоа ние се трудимо што побрго да успееме. Значи во овој правец да биде национален парк или регионален парк. Ја лично давам моје мислење, Шар планина да биде прогласен како регионален парк. И второ, да се зема во обзир мислењето на сите граѓани што живеат под Шар планина. Таме сме сведоци како се менаджира. Значи, дивокраците секој ден се на терен и за жал се оштетува природата. Ова е најбитно за жал. А ние сме дискутирали и за време од 2010 и 2011, која беше министер од Европска унија, бившиот амбасадор, господинот Ерван Фуере. Од тогаш до ден денес, значи, ние тапкаме во место, статус во. Се надевам, ова денешна работилница ќе биде продуктивна за сите нас. На јавната презентација, освен од ресорните министерства и институти, присуствуваа и представници од научната јавност, градоначалници на општините кои гравитираат кон ова подражје, како и представници на меѓународната заедница и представници на невладини организации. Тешко повреден велосипедист во Гостивар и тешко повредена сопатничка во Тетово е билансот на двете сообраќајки случени изминатото деноноќие. Полицијата открила трактор кој превезувал дрва без документација. Гостиварец завршил со тешки телесни повреди откако возејќи велосипед прво добил удар од врата на патничко возило, а потоа на него налетел моторциклист. Како што соопшти СВР Тетово, на булеварот Браќа Џиновски во Гостивар вчера попладне околу 18 часот се случила сообраќајна незгода со тешко повреден велосипедист. 40-годишен гостиварец, движејќи се со велосипедот, бил удрен од врата на патничко возило Голф Тројка со странски регистарски таблици што го отворил 41-годишник од Косово, кој предходно го паркирал возилото на обележано паркинг место. Од удирањето, велосипедистот загубил контрола на движењето, пошто на него налетал непознат моторциклист, кој веднаш го напуштил местото. Велосипедистот паднал на коловозот, здобил тешки телесни повреди и со Голфот веднаш бил пренесен во гостиварската болница. Укажана му е помош и пуштене на домашно лекување. Извршене комплетен увид и се утврдуваат причините, околностите и се друго поврзано со оваа несреќа, во која вкупната материјална штета се проценува на 10.000 денари. Се преземаат активности за пронаоѓање на моторциклистот, учесник во несреќата. Втората сообраќајна незгода со повредено лице се случила во Тетово, како што соопшти СВР Тетово ноќеска половина час по полноќ на улицата 173 во Тетово. Се случила сообраќајна незгода во која учествувале две патнички возила, Ауди со тетовски регистарски таблици управувано 22-годишник од Мала Речица и Голф исто така со тетовски таблици што го управувал 42-годишен тетовец. Во судирот со патничката на Голфот здобила телесни повреди, пренесена е во Тетовската клиничка болница, а потоа пуштена е на домашно лекување. Извршене увиди се утврдува причината за незгодата. Првично причината е недржење растојание, материјалната штета се проценува на 30.000 денари. Вчера вечер околу 19 часот од полициски службеници на СВР Тетово во Порој бил запрен трактор без регистарски таблици, што го управувал 38-годишник од ова село, информира СВР Тетово. Во тракторот превезувал 1,5 метар кубен букови дрва, за кои не поседувал никаква документација. Тракторот со дрвата се одземени и предадени се на шумската полиција за натамошна постапка, додека сторителот е приведен, разговарано е со него, подоцна е пуштен и по целосно расветлување на сите поединости, ќе се соочи со соодветен поднесок. Агенцијата за вработување на Република Македонија објави јавен оглас за програмата за условен паричен надоместок за субвенционирано вработување на лица во социјален ризик. Во тек е јавниот оглас на Агенцијата за вработување на Република Македонија за програмата за условен паричен надоместок за субвенционирано вработување на лица во социјален ризик. Огласот се однесува на заинтересираните работодавачи кои имаат потреба за вработување евидентирани невработени лица,
кои се корисници на социјална парична помош, лица со статус на деца без родители и родителска грижа, членови на семејства, корисници на постојана парична помош или детски додаток, жртви на семејно насилство кои се сместени во шалтер центри или чиј што месечен семејен приход по член на семејство во годината пред годината во која аплицираат е понизок од 50% од последната просечна нето плата, објавена во Државниот завод за статистика. Лица кои биле корисници на државна стипендија во последните 15 години и чиј што месечен семејен приход по член на семејство во годината пред годината во која аплицираат е понизок од 50% од последната просечна нето плата, објавена од Државниот завод за статистика, и лица до 29 години чиј што месечен семејен приход по член на семејство во годината пред годината во која аплицираат е понизок од 50% од последната просечна нето плата, објавена од Државниот завод за статистика. Износот на субвенцијата за плата ќе зависи од изборот на работодавачите, за кој модалитет на погодности ќе се одлучат и тоа. Шестмесечна субвенција на бруто плата со обврска работникот да се задржи дополнителни 6 месеци на работа, шестмесечна субвенција на нето плата и 60-месечно ослободување од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување и 6-месечна субвенција на нето плата и 36-месечно ослободување од плаќање на придонеси од задолжително социјално осигурување и персонален данок на доход со обврска работникот да се задржи дополнителни 12 месеци на работа. Заинтересираните работодавачи по детални информации можат да добијат во работните клубови на центрите за вработување во земјава, а пријави можат да поднесат најдоцна до 8 јули 2015 година или до целосно пополнување на предвидениот број вработување согласно оваа мерка. Празникот Свети Наумохридски чудотворец во петок на 3 јули ќе се прослави во истоимениот манастирски комплекс на Попова Шапка. Манастирското настојателство при манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски чудотворец на Попова Шапка ги известува сите православни верници како од татковината, така и од диаспората, дека по повод патрониот празник на манастирскиот храм Свети Наум Охридски чудотворец на ден 3 јули 2015 лето Господово петок, со почеток во 9 часот и 45 минути ќе биде одслужена Света Божествена архирејска литургија, чиноначалствувана од неговото Високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. На светата литургија ќе пее реномираниот женски младински хор Менада од Тетово. Патронското чествување ќе биде збогатено и со културно-уметничка програма, со настап на културно-уметничкото друштво Брвеница од Брвеница. За сите верници кои ќе присуствуваат на ова патронско чествување предвиден е бесплатен ручек и организиран автобуски превоз по цена од 100 динари во двата правца. Поаѓањето е во 8 часот наутро од пред Домот на културата во Тетово. Од манастирското настојателство ги покануваат сите верници за што побројно заедно молитвено да се чествува денот на нашиот голем молитвеник и застапник пред Бога, Свети Наум Охридски чудотворец на Попова Шапка. Струјата поевтинува за 0,33%. Ако имаше многу најави дека струјата од 1 јули годинава ќе поскапи, сепак до вакво нешто нема да дојде. Напротив, регулаторната комисија по извршената анализа на трошоците на компаниите одлучила дека струјата ќе поевтини. Цел ден вчера траја пресметките како ќе изгледа новата цена на струјата во услови кога домашното производство се намалува, а увозот зазема свое место во креирањето на цената. За среќа во периодов цената на увозната струја не е висока. Со новата цена за струјата, доколку за неа плаќате 3000 денари, ќе добиете помала сметка за 10 денари. Како што беше најавено од Агенцијата за електронски комуникации АЕК, од 1 јули цените за роамингот помеѓу Македонија, Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора ќе се намалат драстично. Цената на минута разговор во роаминг ќе чини 17,9 денари наместо 68 денари. Испраќање на една порака ќе чини 5,6 денари, а 1 мегабайт податоци ќе чини 43,2 денари, што е намалување од 370 денари. Намалување на роамингот помеѓу балканските земји го следи европскиот тренд каде Европската комисија побара укинување во Унијата.
Како и во Европската Унија, така и помеѓу балканските земји, цените ќе продолжат да паѓаат во следните две години. Во 1 јули 2017 година ќе бидат 11,7 денари за една минута разговор, 3,7 денари за порака и 12,3 денари за 1 мегабайт мобилен интернет. Од утре стапува на сила летниот времен режим на сообраќај на магистралниот пат А2 делница Скопје-Охрид-Скопје, со која се забранува движење на тешки товарни возила, чија вкупна маса преминува 7,5 тони, соопшти Автомото Сојузот. Забраната ќе се применува за време на викендите, и тоа петок од 15 до 22 часот, сабота од 7 до 12 часот и од 18 до 24 и недела од 7 до 22 часот. Оваа забрана ќе се применува во периодот од 1.7 до 1.9 2015 година. Фудбалската федерација на Македонија ја доби довербата од УЕФА за организација на ексклузивниот дуел помеѓу победниците на Лигата на шампионите и Лигата на Европа за сезоната 2016-2017. Одлуката ја донесе извршниот комитет на Европската фудбалска унија на состанок во Прага, а на пресконференција денеска ја соопшти Джани Инфантино, генерален секретар на УЕФА. Скопје во август 2017 ќе биде домаќин на двете најдобри екипи на европска почва, што представува огромно признание за македонскиот фудбал и фудбалската федерација на Македонија, кои добиваат историска организација на врвен европски фудбалски настан. Грчкиот министер за финансии Јанис Варуфакис денеска потврди дека неговата земја нема да го исплати долгот кон ММФ, што доспева во наредните неколку часа. Предходно се појавија спекулации дека премиерот Алексис Ципрас се обидува да постигне договор со кредиторите во последен момент. Долгот од 1,8 милиарди долари треба да се плати до полноќ. Грчки представник соопшти дека Ципрас разговарал со претседателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер, шефот на Европската централна банка Марио Драги и со председателот на Европскиот парламент Мартин Шулц. Германската канцеларка Ангела Меркел денеска рече дека вратата за разговори е отворена, но оти не гледа напредок. Ципрас распиша референдум и ги повика грчките граѓани да ги одбијат барањата на меѓународни кредитори. Европските лидери предупредија дека отфрлањето на барањата на кредиторите ќе значи излегување на Грција од еврозоната. Во војниот авион на индонезиските воено-воздухопловни сили, што денеска се урна во Суматра, имало 113 луѓе и се предпоставува дека нема преживеани, изјави шефот на воздухопловните сили на Индонезија Агус Супријанта. Во авионот имало 101 патник и 12 членови на екипажот, кога се урнал и експлодирал во населеното подрачје на градот Мидан. До сега се откриени 49 тела. Авионот се урнал врз новоизграден стамбен кварт и не се знае колку луѓе имало во зградите во моментот на несреќата. Патник во јапонскиот супер експресен воз се самозапалил денеска, при што загинале две лица, деветмина се повредени од прекумерно вдишување чад. Мажот кој се самозапалил и уште една жена починале, а од деветмината повредени патници, двајца се здобиле со потешки повреди. Според Јапонското министерство за транспорт, патникот се полеал со бензин и се запалил. Засега нема информации кои се причините за самоубиството. Суперекспресниот воз патувал од Токио кон Осака, инцидентот се случил по околу 3 часа. Телевизиската мрежа НБЦ соопшти денеска дека ќе ја прекине соработката со бизнисменот и кандидат за председател на САД Доналд Трамп поради коментарите за имигрантите од Мексико. Трамп изјавил дека сака да направи многу голем ѕид на границата помеѓу Мексико и САД и дека мексиканските доселеници во поголем дел се луѓе со проблеми, силувачи кои во САД носат дрога и криминал. Мрежата НБЦ соопшти дека повеќе нема да ги емитува изборите за Мис Америка и Мис Универзум, кои биле заеднички проекти со Трамп. Денес имавме облачно време со врнежи од дожд. Утринската температура се движеше од 9 до 13, а дневната од 17 до 21 степен. УВ индексот изнесуваше 6. За утре метеоролозите прогнозираат променливо облачно време. Утринската температура ќе се движи од 7 до 12, а дневната од 16 до 25 степен. УВ индексот ќе изнесува 7.
Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.